Воюкова Христа Найданов, подпредседател на партията ТОМ, да презентира дело от програмата на ТОМ за следните 4 години. Добър ден и от мене, почитувани гости и почитувани делегати. Во вториот дел да решаме програмата, исто така, заложбите на ТОМ ќе преминат во унапредување на човековите права и недискриминација. Ке настојуваме експлицитно, поготово во делот на измената на законот, и на изборниот закон за една изборна единица, без изборен прак, квоти со 50% жени, како и квоти за жени градоначалнички. Исто така, зголемување на фондовите за финансиска подршка на жените предприемачки, руралните жени и самохраните родители. Внесување на контрацептивните средства на позитивната листа на лекови. Законски измени за родителското отсутство со задолжително учество на 20 родителки. Продолжување со согласување на законската регулатива со Истанбулската конвенција пред Кривичниот закон и усвојување на закон за родовата еднаквост. Исто така, обезбедување на услови за вклучување на лица со посебни потреби во општествениот живот. Доследна примена на закон за вклучување и заштита на дискриминација, како и зголемени финансиски средства за комисијата за вклучување на и заштита од дискриминација. Воведување на задолжително сеопфатно сексуално образование и воспоставување на содржини за човекови права, еднакви можности и толеранција на различности во образовните програми и учебниците. Во делот на ефикасното справување со корупцијата и организираниот криминал, ќе бараме спроведување на мерки за заштита од корупција во институциите и редовно доставување на извештаи за од секоја институција. Заложбите се однесуваат и на спроведувањето на ретингот на судиите, јавните обвинители и на сите функционери. Спроведувањето и на конфискацијата на имот стекнат на нелегален начин. Обезбедување исто така на поголеми финансиски средства за поефикасно функционирање на Државната комисија за спречување со корупција. Во делот на одржливиот развој, децентрализација, и равноправен регионален развој, заложните се во дел за интензивирањето на процесот на децентрализација, вклучително и фискалната децентрализација. Донесување на законот за просторно планирање, што беше и кажано, зајакнување на улогата на регионалните центри во процесот на спроведувањето на стратегиските и планските документи донесени на централно и на локално ниво. Исто така, зголемени финансиски средства за поддршка на одржливите проектни решенија во помалку развиените, односно во регионалните делови од државата. Зајакнување на капацитетите на општинско и регионално ниво, како со соодветен кадар за доследно спроведување на законските и подзаконските акти за заштита на животната средина, се во цел во насока на обезбедување на равноправен регионален одржлив развој. Во делот на образованието, заложбата е континувањето на задолжителното средно образование, зголемување на финансиските средства за образование и за наука, како и инвестиции во научно-истражувачката работа преку опремување на лаборатории и следење на светските трендови во развитите научни области. Во делот здравството, донесување на нов закон за здравствена заштита, измени во закон за здравственото осигурување, се со цел да се овозможи користење на боледување и породилно отсутство за жените земјоделки. Ревизија на позитивната листа за лекови. Дело што го опфаќа, да речам, јакнењето на нашата партија, на Зелената партија ДОМ. Ке имаме предлози за измена на статутот на ДОМ, усвојување на дополнително нови правилници за поефикасно функционирање на партијата, за доследна примена на Зелениот кодекс, што веќе е донесен, за подобрување и ажурирање на податоците за нашите членови, вклучувајќи и страшни и стручни лица, представници од граѓанските здружени при креирањето на политиката на партијата. На тамошното јакнење ќе биде и во насоте на јакнењето на младинската организација на ДОМ и форумот на жени на ДОМ. Проширувањето на мрежата со општински организации, континуирана еволација во системот на реализирање на планирање активности, едукацијата на членови симпатизери и така натаму. Континуирано залагање за реализација на програмските одредби на ДОМ од страна на функционерите и на локално и на централно ниво, како и постојаните теренски активности што треба да продолжат.
Во делот на интензивната соработка со Европските зелени партии, учеството на членовите од ДОМ ќе се зголеми во делот на конгреси, семинари и обуки, кои што ќе бидат организирани од страна на Европските зелени партии, наше поголемо вклучување во теренските нивни акции, како и петиции, активни активности на социјалните мрежи и така натаму. Учеството на членовите и симпатизери на МОН на обуки и семинари организирани од младоците и Европските партии. Се со цел да ги споделиме искуствата, да го зголемиме пријателството, како што некои од луѓето што се обратија го кажа, со Европските зелени партии, за да можеме да влијаеме позитивно на глобален план, а исто така и во нашата држава. Благодарам.